Нема повредени во пожарот што утро во ја зафати зградата на Ева на Јелем на площадот Македонија во центарот на Скопје. Од огнот беше зафатена фасадата на која што се работи во моментов. Очевидци велат дека пожарникарите навреме действувале, а пожарот брзо е локализиран. Нема провиширување на пожарот во самиот објект, што наши бригадата за заштита од пожар на град Скопје својата работна задача се заврши право професионално. На интервенцијата учествуваат 8 противпожарни возила со 18 пожарникари. Од Ева навела дека огнот ги зафатил скелињата каде што работат работниците на фасадата на објектот. Неофицијално според нив пожарот избувнал при заварување. Вработените од Елем се навреме евакуирани, а вработените од Евана се дислоцирани во друг објект поради градежните работи. Густиот црнчат и горењето на платното на фасадата од објектот на Евана ги изненади и случајните минувачи. Само што дојдеме гледаме што е да плаќаме струја. Разбираш, и видов само дим, само и луѓе трчат и така дојдеме за сана. Што е како? Иначе друго не. Од што е и како е не сум видел. Не знаеме што се случило. Имаше мала незгода. Мислам дека на одворешната страна. Полицијата допрва треба да ги утврди причините за избувнувањето на пожарот. Од СВР Скопје информираа дека бил пријавен во 9:45 часот утринава.